Од денес и официјално е пуштен во употреба 110 киловатен далновод од Штип до Овче Поле, инвестиција од 1,4 милиони евра. На постојната траса на актуелниот 110 киловолтен далековод, кој што е изграден пред 62 години, изградивме нов линиски електроенергетски објект. Од вкупно 71 столб, заменети се 55 армирано бетонски столбови со нови челично решеткасти столбови и целосно е заменета старата опрема со нови проводници, заштитно јаже и изолатори. Далноводот, кој е со должина од 17 километри и кон кој ќе се приклучи ветерната централа Богословец со моќност од 36 мегават, е во насока на зајакнување на електропреносниот систем како клучен за индустриски развој на регионот. Изградбата на овој 110 киловолтен далекувод е од огромно значење за стабилност со електрична енергија во регионот. Овде имаме многу нови компании кои имаат потреба од сигурна и стабилна енергија. Со ова испраќаме јасна порака до сите инвеститори, домашни и меѓународни, дека ја јакнеме преносната мрежа и создаваме погоден инфраструктурен амбиент за сите потенцијални инвеститори што сакаат да ги искористат економските потенцијали на овој регион. Реконструкцијата на далноводот Штип Овче Поле е дел од инвестицискиот циклус на МЕПСО вреден 100 милиони евра, во чиј склоп треба да се изгради или обнови 610 далноводи на потек од 130 километри далноводна мрежа.